Убави вести ни доаѓаат од социјалната мрежа Facebook. Неделава Фондот за иновации и технолошки развој славеше посебен јубилеј. Да видиме за што се работи. Директорот на Фондот за иновации оваа недела пресече торта по повод 15.000 лајкови кои ги добил на Facebook. За овој значаен јубилеј, тој даде и свое видување во кое што вели: „Секој палец е добредојден, па кога веќе нема иновации, нека има лајкови, бар за нешто да ги трошиме парите.“ Притоа тие додадоа дека и сериозно размислуваат да го променат името во Фонд за лајкови, а за во иднина најавија дека ќе продолжат со ваквите обележувања. Притоа додавајќи дека веќе во игра се трубачи, огномет и други иновативни манифестации со кои ќе се обидат да ги потрошат парите кои ги добиваат од граѓаните.